Градоначалникот на град Скопје, Коце Трајановски, и градоначалникот на општина Аеродром Ивица Коневски, во присуство на председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски, го значи официјалниот почеток на градежните работи за продолжување на булеварот Асном кон Горно Лисиче. Поводот за денешната средба е почетокот на работите на реконструкција и на проширување на булеварот Асном, почнувајќи од куќата на фудбалот, па се до влезот на населбата Тодор Чангов. Должината на булеварот кој ќе се проширува и реконструира е 430 метри. При проширувањето ќе има 4 коловозни ленти со широчина од 3,5 метри. Меѓу нив, значи, ќе има зеленило со променлива широчина од 2,5 метри. Ќе има велосипедски патеки и ќе има и пешачки патеки. Инвестицијата е во вредност од околу 30 милиони денари, а градежните зафати ќе ги врши АД Бетон Скопје. Рокот на изведба е 150 дена и се очекува во јули да биде пуштен во употреба. Очекувам да граѓаните бидат задоволни со реализација на овој проект. Општина Аеродром ја изгради целата секундарна мрежа, инфраструктурна, во делот кај новите згради, така што до сега се инвестирани околу 120 милиони денари. Нова локација, изградена е фекална атмосферска канализација, водоводна мрежа, асфалтирани и сервисирани се улици на површина од околу 20.000 квадратни метри и поставени се тротоари на површина од над 5.000 квадратни метри, како и нови паркинг места.